Со 15 милиони денари Зрновци ќе го подобрува водоснабдувањето, инфраструктурата и парковото уредување. Општината преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој приоритет им даде на три проекти. Аплициравме за промена на секундарната водоводна мрежа во село Зрновци. Очекувам со промена на целокупна за секундарна мрежа која ќе се сведе на три зони, горна, средна и долна зона, а ќе обезбедиме подеднаков притисок кај сите граѓани на општината. Аплициравме за изградба на паркови во село Морава и село Видовиште и изградба на патот кој ќе ги поврзува локалниот пат Моравдеш до археолошкиот локалитет Црквиште и археолошкиот локалитет Манастириште. Само минатата година преку агенцијата општина Зрновци обезбеди речиси 24 милиони денари, кои ги искористи за подобрување на условите за живот во трите населени места. Тоа е изградба на улицата Маршал Тито во должина од 400 метри. Ова улица е со широчина од 6 метри, истата е пропратена со тротоари. Изградивме плоштад во село Зрновци и фекална канализација во село Видовиште. Кога и како ќе се започне со реализација ќе се знае за околу еден месец, откако од агенцијата ќе стигне потврда за тоа кои проекти ќе добијат финансиска поддршка. Вкупно на ниво на регион, општините ќе конкурираат со над 30 проекти, вредни околу 50 милиони денари.